Од 19. до 26. август во Битола ќе се одржи годишното 43. издание на Интернационалниот фестивал на филмска камера «Браќа Манаки», на кој ќе бидат прикажани филмови од долгометражна, краткометражна, документарна и студентска програма. За отворање на фестивалот е најавен филмот «Раката на Бога» на Паоло Сорентино, а ќе се затвори со «Снежана на крајот умира», по сценарио и режија на Кристијан Ристевски. Директорот на фестивалот Симеон Монидамевски на денешната пресконференција во Скопје напомена дека годинава се исполнети сите предуслови за добар фестивал. Ние правиме се за да обезбедиме за се што имаме да има дупло повеќе вредност и убавина. И да блешти Битола, и да се задоволни гледачите, ќе имаме многу меѓународни студенти од најдобрите филмски академии во Европа. Во моментов, до година ќе одиме и на светско ниво. Пред 5-6 дена се јави еден човек да праша дали му се откажал Дизнијев филм, кој што требал да го снима, дали може да дојде во Битола на 2-3 дена да се одмори. Јас му реков, не дека може да дојде, ние ќе му платиме се што треба за да дојде во Битола, зашто станува збор за еден од најголемите светски кинематографери, кој што е кинематограферот на Гладиатор, на Фантомот на операта, на X-Men, на Логан, на... Ако осмислите холивудски филм спектакуларен или наградуван или номиниран за Оскар, тој го снимал. Значи, тој е еден од најголемите 10 кинематографери моментално на планетава, веројатно. Срекни сме што посака, му ни даде две опции, односно тој праша може ли да ми пратите за овие и за овие датуми, зависно од ангажманот кој што го има во моментов, чекаме да ни потврди. Тоа е втората звезда што би ја најавил, Джон Метисон се вика. Првата е Антони Додментал, кој што е веројатно еден од пет мината, не знам ќе каже Марија, зависно од афинитетите, значи таков директор на фотографија и кинематографер кој што е пионер како што биле браќата Манаки, точно соодветен за нашиот фестивал, зашто еден од креаторите на Догма 95, Догме движењето во Данска, соработувал со страшни режисери Ларс фон Трир, Томас Винтерберг, снимал со Дени Бойл, најголемите достигнувања на Дени Бойл ги има снимано, номиниран е за Оскар и е првиот кинематографер кој што добил Оскар, а го снимал филмот со дигитална камера. Тоа е Сламдог милионер. Значи, тоа е нашиот голем лауреат за животно дело. Селекторот на главната програма Слајан Пенев информираше дека за оваа година има 14 филмови во главната програма, што е голема разлика во однос на предходната кога имало 10 филма. Изборот кој што го направивме за оваа година, како што спомна и Мони, се тоа филмови кои што вредат, кои што се веќе со големи награди и што ги прошетале сите главни фестивали. Минатиот прес ги открив тие три филма, и ќе почнам со нив и ќе ги откријам и останатите филмови. Оваа година имаме 14 филмови во главната програма, што е голема разлика во однос на предходната кога имавме 10 филма. Селекторот на кратката програма Марија Апчевска на пресконференцијата посочи дека оваа година и кратката програма ќе биде проширена. Предходно имавме 10 кратки филмови, оваа година имаме 12. Како и досега, фокусот беше да се спојат на некој начин, да се измешаат веќе докажани миња и филмови кои што веќе имале премиера на големи филмски фестивали со филмови на помлади автори кои што нели допрва за кои што допрва ќе слушаме и нивните филмови ќе ги гледаме. Што се однесува до студентската програма, селекторот Ѓорги Пулевски рече дека оваа година ќе има еден македонски филм. Македонски филм кој ни доаѓа од ФДУ Скопје, потоа имаме пет балкански филмови кои ни доаѓаат од Словенија, Грција, Косово и Хрватска, а другите филмови се од остатокот од Европа. Затоа што проширувањето на студентската програма од регионални во европски рамки е најголемата новина оваа година, покрај надпреборувачкиот карактер, новој прес би сакал да ја потенцира нивната академска важност и големина во филмското образование и традиција. И годинава фестивалот ќе има ов програма. Креиравме една автентична програма која има за намера да покаже дека Битола го сака фестивалот и дека тоа е дел од емоциите и од интересот на битолчани. Фестивалот ќе се одвива на три локации: Центарот за култура, киното Манаки и Офицерскиот дом.